Па ние 24 години цело време Европската Унија ни кажува дека ние сме во добар пат за да влеземе во Европска Унија, односно ни треба само уставните измени во последните години, но секогаш тие, освен со уставните измени, знаат на првото шестмесечие или второто шестмесечие да не критикуваат во тоа дека сме застанале во, односно нема унапредување во одредени полиња, односно политики во државата, така што јас мислам дека генерално може малце субјективно тоа што го прават тоа кон нас, бидејќи ако правиме разлика со земјите на регионот, ние мислам дека сме многу понапред од нив. Пример, кажуваат дека, замислете, Црна Гора дека ги исполнува услови дури повеќе од Албанија. Јас минатата недела поминав низ Црна Гора, истото е што го гледаш пред 6, 7 или 8 години, но тие може да го мерат на начинот дека повеќе проблеми имаат со другите држави во регионот. Не дека ние имаме проблеми со државите во регионот, имаме билатерални комуникација со Албанија, Косово, Србија, Грција, со решавањето на проблемот